20 јулија меѓународен ден на шахот, па по тој повод ќе зборуваме за шахот. Со мене ова утро се професорите Орца Данчевски и Маријан Митков, со кои ќе зборуваме и за шахот, и за првенството кое што се одржа во Струмица, за децата кои ги донесува сите можни награди од првенството. Зашто е добро да се игра шах, особено летово, кога можат и родителите малку повеќе да им се посветат на децата за време на летниот распуст, па оние кои што се разбираат, да ги подучат кога е шахот во прашање. Добро утро, Петце. Добро утро. Добро утро. Имаме и децата во кадар и тие ни се тука кои што играат шах и донесува многу награди на првенството во Струмица. Ајде прво да почнеме со шахот, за каква игра професора станува збор, бидејќи е меѓународен ден на шахот денес, па да посветиме внимание. Прво благодарност до вас што можеме да ја презентираме нашиот шаховски клуб Гамбита Секо, кој што е формиран 2005 година. Значи нема скоро 20 години екзистираме во Скопје како шаховски клуб каде што имаме шаховска школа. Каде што заедно со Маријан ја формиравме во тоа време и работиме до денеска. Може да се каже дека ова е најштата најуспешна година од нашето постоење, каде што на наскоро завршеното првенство за млади од 8 до 18 години во Струмица успеавме да усвоиме рекорден број на медали, меѓу кои 9 златни, 4 сребрени и 6 бронзени медали, од кои што 13 наши ученици ќе ја представуваат Македонија на Европското и на Светското првенство, што доаѓаат наблиску. Значи, моментално се наоѓате во нашиот шаховски клуб, во нашата шаховска школа, каде што ја посетуваат околу 100 деца од цела Република Македонија и од сите националности. Значи, шахот е игра каде што ги руши сите бариери, сите граници, овде во оваа просторија сите сме еднакви. Без зависност на национална, на верска, на било каква припадност, шахот, модото на сите шахисти е ген суна сумус, сите сме еден род. Така да благодарам што дојавте во нашиот клуб да се презентираме. Така, и нас не е задоволство секогаш кога се децата во прашање, особено кога треба успесите да се презентираат пред гледачите, тука сме ние, и на тој начин да ги потикнеме да проложат повеќе да работат, и секако си тоа некои што не гледаат, па да почнат да играат шах, нели? Тоа е и целта да бидеме едукативна и информативна емисија. Околу шахот, професорот Орца ни кажа малку повеќе за надпреварот, но ајде од вас ке слушнаме за шахот, како игра. За каква игра станува збор, особено што е логичка игра, има многу мислење, колку фигури има, како да се почне оние кои што сака да почнат да играат шах и се што е поврзано со шахот. Да, шахот е убиствена игра која што ова година прославивме 100 години од постоењето на Светската шаховска организација. Ние како Шаховска федерација на Македонија успеавме во последните 2 години да направиме еден огромен напредок, вклучувајќи го шахот во школите како дел од настаната програма и сме задоволни од почетокот, односно од начинот на кој сето тоа се спроведува. На тој начин голем број на млади деца успеваме да ги запознаеме со играта, а шахот како игра знаеме дека многу придонесува за развојот, умствениот развој на децата и се надеваме дека ќе успееме да го имплементираме во поголем број школи во државата. Шахот, рековме, умствена игра, но треба трпение и време за да се совлада техниката, за да се научат, нели, ете, па и соговорникот кој што е спроти вас, нели, некои тактики да се научат, колку децата имаат трпение да изучат таа игра. Тоа не се учи за еден ден, предпоставувам, си треба време, вежбање. Колку професори имаат трпение децата да учат, да научат игра шах? Значи, прогресот во шахот бара континуирана работа преку целата година. За да станете вие првак на државата во својата возрастна категорија, ги покажавте дечињата на нашата јавност, тие уште денеска почнува да се спремат за следната година. Значи, тоа е континуирана работа, секојдневно посветување од 1 до 2 часа. Тука сме јас и Маријан, како тренери, да ги насочиме во таа работа, да им објасниме што треба за секоја ниво, што треба да се научи, на кои турнири да се учествува и да се дојде до финалниот производ, кој што на прв поглед изгледа лесно, но во суштина е макотрудна работа. Така.
со оглед на тоа што освоија многу награди, многу пехари, многу медали, се заинтересирани и покажуваат, нели, трпение за да научат ова игра. Споменав во најавата дека 20 јулија меѓународен ден на шахот, дали ќе се одбележи, како ќе се одбележи, имате ли некој план за денешниот ден? Па, ФИДЕ, Светската шаховска организација, има идеја да го одбележи на тој начин што на денешен ден ќе се одиграат рекорден број на шаховски партии. Значи, секоја држава, секое место кое што може да придонесе во тоа, ќе се случува. И сега ние ќе ги иницираме младите шахисти и сега, како и сите други љубители на шахот, да одиграат денеска по некоја партија и да се вклучат на некој начин во одбележувањето на овој јубилеј. Така. Може ли секој да биде добар шахист? Или кој може да биде добар шахист? Но кој, нели, ако и спортистите ги прашата 1% е талент, па 99% е вежбањето, да. Дали тоа важи за шахот? Па нормално дека истото и за шахот, талентот треба да постои. Меѓутоа, ако трпната работа, упорноста е најважниот момент. Шахот е игра која што бара долгогодишно изучување, постојани настапи на надпревари и сето тоа придонесува, нели, да, за да може да напредуваат сите деца што сакаат да се надпреваруваат, морат стварно да макотрпно да работат. И сега финансиските средства често пати знаат да бидат проблем во за нивен напредок, меѓутоа еве успеаме и федерацијата и клубовите дел покриваат родителите. Да. Меѓутоа, макотрпна работа, долгогодишна работа. Да, како и за секој спорт патам, кога фалат нели финансиски средства, имаме многу таленти во државата, дали со спортови, дали по математика или други предмети. Професора, ќе изиграме една партија. Сакам да прашам, која е најсилната фигура во шахот? Постои ли најсилна фигура? За малку кралот, па кралицата, па конјата? Секако дека постои, најјаката фигура во шахот е кралицата. Незината вредност е 9 поени. Со тамо со тоа што од вкупно 64 полиња, доколку ја поставиме во центарот, контролира 27 полиња, скоро половина табла, ја кажува незината јачина. Так. Но најинтересна фигура за мене е скокачот, односно конјот, кој што се движи на малку специфичен начин, на буквата Г, и единствената фигура која што може да прескокнува преку останатите фигурчиња, додека другите мора да се движат по правите линии, по линии, по дијагонали или по редови. Накратко научивме нешто за шахот, ќе пробаме да изиграме една партија. Јас не сум многу добра во шах, но знам шах. Да не се фалам пред време, ќе видиме по снимањето. Не би пред камери да играме. Јас ви благодарам за одвоеното време. Го одбележуваме на овој начин меѓународниот ден на шахот. И секако да им упатиме порака на родителите, да ги учат децата шах или па и самите родители да научат, па на тој начин да ги учат децата продуктивно поминато фамилиарно време. Рековме, летото е пред нас, па можат и на одмор да си понесат шах, да играат на планина, езеро и море. И благодарам уште еднаш, до следно видување, поздрав до децата, до родителите кои имаат вакви паметни деца. Благодарам и на вас. Благодарам.